Република значи, Македонија. Прво да расчистим. Процесот на ратификација е... Извинеме, само опозицијата нема дека им се потребни 81 не е точно пратеник. Тоа. Не е точно. Да, ке им беа потребни 80 пратеници, доколку процесот беше легитимен и легален. Во смисла, се Ѓорги Иванов го подпишал законот, ме разбирате, го подпишал договорот, го подпишал законот, не се носеле пратеници од куќен притвор, немало подмитување и слично. Доколку тоа го немаше, да, во тој случај 80 пратеници ќе им треба, но при ваков случај, каде што имате прекршување во процедура, имате ништовност на правниот акт. Разликата помеѓу ништовност и рушливост, ние ги учиме студентите, е тоа што ништовноста не произведува правно дејство од моментот. Значи ретроактивно не произведува. Така добро ве разбрав, тоа значи дека не постои. Па, формално правно не постои договорот затоа што е објавен без подпис. Од друга страна, има неколку сценарија кои што можат да го вратат процесот назад. Едно е да го Уставниот суд укине преспанскиот договор. Таков правен преседан веќе има, ако ви текнува, тоа е договорот за ОКТА, кој е прв меѓународен договор кој Уставниот суд го укина. До тогаш важеше доктрината дека Уставниот суд не се впушта во оценување на меѓународни договори, но, бидејќи кај нас, меѓународните договори мораат да бидат ратификувани со закон, во тој случај Уставниот суд се впушта во оценување на законот. И во тој случај имаме веќе правен преседан, тоа е во време на кога председател на Уставен суд бил Тодор Џунов, еден измореден професор по право, а некако сега се анонимуси од кооперации селски ги ставаат уставни суди да бидат комплетно непознати во фелата. Видете ги само биографиите на уставните суди во време на Југославија, тоа биле еминентни професори по право, ценети во целиот свет, значи во светски арбитражи ги викале во Париз да судат, тоа биле величина од суди. Сега имате анонимуси од професор обични правници ги ставаат да бидат уставни суди и од тука не очекувам Уставниот суд тоа да го стори, иако има формално причина тоа да го направи. Понатаму, има една процедура која што сите ја забораваме и која што беше моја теза. Тоа е дека пратениците не можеа да го променат името затоа што имаше облигаторна одлука донесена на задолжителен референдум 91-ва државата да се вика Македонија. Ако се сеќавате, референдумското прашање беше дали сте за суверена независна држава Македонија, не држава Северна Македонија. Тоа значи дека кога имате задолжителна облигаторна одлука, не може парламентот да ја става ад акта таа одлука. Во овој случај за да се промениш името, ќе мораше да помине на референдум. Бидејќи имате два неуспешни референдуми. Еве дури и вториот да бил консултативен, останува во сила за веки веков оваа прва одлука.